Се наоѓаме пред една од локациите која што е предвидена за изградба на првата катна гаража во општина Велес. Општинската администрација веќе во изминатиот период работи на изработка на проект за изградба на катна гаража, а за што конкретно станува збор, предлагам да го погледнеме прилогот во продолжение. Две локации ќе бидат понудени на граѓаните на општина Велес за избор за изградба на првата катна гаража во Велес. Општинската администрација работи на изработка на проект. Граѓаните и стручните лица ќе одлучуваат каде е најдобро да биде поставена. На почетокот на септември, проектот во 3D проекција ќе биде понуден на граѓаните, за да може да биде вметнат во програмата за 2017 година. Двете локации се градскиот саат и пред салонот за венчавање, каде што е ликовниот салон, односно паркинг просторот што се наоѓа пред библиотеката. Граѓаните ќе решат и стручните лица каде ќе биде поставена катната гаража. Откако ќе биде избрана локацијата, ќе се распише тендерска документација, пошто во пролетните месеци идната година предвидено е да започне изградбата на истата. За почетокот ќе биде нормално сето тоа бесплатно, меѓутоа ќе се растерети паркирањето во строгиот центар на градот и ќе нема повеќе причини да се паркира пред објектите, да се паркира пред банките, пред судот и така натаму. Со досегашните изградени паркинг простори, како и со изградбата на катната гаража, дефинитивно ќе се избегне гужвата за паркирање во централното градско подрачје. Ги запрашавме и велешани што мислат за изградбата на катната гаража. Предлагам да ја видиме и анкетата. Треба катна гаража, а локација која, тоа треба пак архитектите да си го кажат своето, они најубаво. Ние, граѓаните, и тука е убаво, и таму е убаво, важно да се направи. Катна гаража секако дека треба, меѓутоа оваа локација кај што е обележјето на градот никако. Значи, катна гаража може она друга на гаража, што ја спомнавте локација, таа повеќе би одговарало. Секако дека им е потребна на градот, али оваа локација не. Оваа е обележје на градот и треба да се чува. И сами гледаме, нели, колку возила има и нема кај да се паркира. Така да, тоа е приоритет, мислам, за општината како локална единица. Сметам дека подобра локација би била кај галеријата, него тука. Бидејќи мал простор. Во насока на обезбедување на што поголем број на паркинг места во општина Велес, општината вчера го започна проектот за изградба на нов паркинг простор кој што се наоѓа во склоп на гимназијата Кочо Рацин. Станува збор за простор кој што е на 1500 метри квадратни, а ќе обезбеди места за 54 возила. Исто така, за десетина дена треба да започне изградба на нов паркинг простор кај Сивиот дом, кој пак ќе обезбеди места за 30 возила.